그래서 떠드니어 치즈에 꺼봤어. Пътихме към Галичник. Решени бяхме да запознаеме миячията с усите убавени и различитости, що ги нуди овој простор. Напад сме кон Мавровианови, полни си изчекување за она што не очекува. Времето е студено и покрай тоа што пролета одамна зачука на портите. Водиш на патот ни е Меле, ни Летио Брковски, нијак. Ева, кај сме. Камели, значи, после поминувате на мостот на Вардар, кај Гостивар, после да им из Влевиница, на време тоа, тој пат се викаше Влевиница, само серпентини беа тоа, дојдохме до Мавровианови. А Мавровианови се портата на мијачијата, на мијаците. Значи, кога ќе дошле од печалба, од гурбет, од совинците, кога ќе се враќале за празниците во твоите места, првите кафиња ги спијале овде во Мавровианови. Се случували да преспят, затоа се и Мавровианови. И ние го испитме нашето прво кафе, тук и тука, на Мавровианов. Продолжуваме понатаму со мислите дека Галичник не очекува. Наидуваме на првата пречка, снежен нанос на патот. Се решаваме да го запознаеме просторот, веќе помалку исплашени дека може би и нема да стасаме до саканата цел. Веќе ми беше јасно дека нема да стасаме до Галичник, но јас не се предавав. Не се предавав во надежта и покрај тоа што е првичниот ентузијазам полека ме напушташе. Ми избегнахме тој пат во поново време, се направи овој само тој една кривина, да оди горе за да се избегна намети на снег. Та една горе... Меѓутоа, да, таму фаќа ги ги потоа, па ако не се исчисти, да ги ги не пришел. Ова е Бистра, сега сме на Бистра. Уште понатато е така да се причините пашници на Бистра. Ние ова че свеќе? Ова е кукурец. Кукурец да кукурец. Плаво? Да, плаво бекарце. А први че излагате по Галички горо цвеќе, мислам дека во Македонија се вика тоа планинско цвеќе, жолто, ѓоро цвеќе, многу убаво за чаеви, тоа се употребува. Али многу сме рано, многу сме рано. Ја после поминување на попатот на Мавровскиот орман за Галичник, кој има околу 10-15 км таму,
до овде 2-3 км, ги чинам уште 10 км од овде до Галевски. Кога тоа што имаме снежни налети, не можеме да стигнеме таму. А сега сме во местността која мијатели ја вика Царева чешма, Царева чешма, и оваа чешма е подигната од турскиот цар, по наредба негова, направена, затоа се вика Царева чешма. Негде во 939 година е по посвета на некоја галиченец, Аритон. Некој ја добра година, добра го направил, нашо обично така и се е случил. А сега ќе се качиме горе, на другиот пат, да видиме колико можеме да продолжиме за Галиченец. Оно што е интересно тоа е што каминјата има тука чудна розова боја. Тоа е тоа, да видам. Одна лирарен камен, објектите во Галичник што се правиле Камелија, имаш цела црква лира камен. Објекти, приватни кути се лира камен. Но не се приказки, тоа е опишено, направено, не измислам ништо. Да, друга прилика ќе видиме, сега кој ќе одиме на Галиченец, кој ќе стигнеме до Галиченец. Ајде сега да видиме да што ќе видиме. Сепак, не стасавме до Галичник. Постои одување кој го делат патниците. Тоа вели. Просторот треба да те повика, ако си подготвен за него. Од некоја чудна причина, ние бидовме подготвени да го видиме Галичник во мај.